bratenički i bratenici, počitovani gosti, počitovani ekscelenciji, mojite zborovi se vo bitka so emocijite. Priznavam. Не можев да замислам дека ваква доверба ќе добијам од над 560.000 граѓани. Се уште не ми се верува. Единствениот човек кој тврдеше дека ќе се случи тоа е господинот Христијан Мицковски. А јас одговарав, не е можно. Ама тој тврдеше дека не е како мене професор по уставно право, туку дека е математичар и дека тоа ќе се случи кога ќе има хармонија меѓу математиката и меѓу емоциите. Ги знаете моите тези, само ќе ги повторам, но потоа би сакала да се обратам на оние заради кои се нафатив, оние кои сакам да ги инспирирам, оние кои на Западен Балкан нечесто се председателки на држави, сакам да им се обратам на жените. Но најпрво, ке го почитувам овој парламент, ке ги заборавам лошите моменти, ке ги помнам само добрите. Ќе бидам председателка и на левата, и на десната страна. Ќе бидам председателка на сите граѓани. Нема да правам разлика меѓу нив, ниту по етничка, ниту по верска, ниту по полова, ниту по било која друга разлика. Ќе се обидам да ги оправдам овие илјадници гласови, кои не се само најубав подарок за мојот роден ден, туку се и најголемата обврска што сум ја имала во животот. Ке сторам се за да ја оправдам. Почитувани, време е за единство. И затоа реков дека ќе им се обратам на жените. Бидејќи, единството може да значи и женска филозофија, женска автентичност, бидејќи ние умееме да се грижиме не само за себе, туку пред се за сите останати. Сретна сум што деновиве, првите честитки дојдоа од жени. Имав телефонски разговор со председателката на Словенија, прекрасен женски. Роденденот, нема да верувате, го поминав со амбасадорката на Соединетите Американски држави, исто така во еден женски разговор. Тоа се нешта што во животот ке ги носам со себе. Првите честитки дојдоа од Дорис Пак, од понатаму, од моите колешки, не само во Венецијанската комисија и од универзитетите, туку од сите континенти и од сите области. Зошто сакам да го посветам овој говор на жените? Прво, во ова собрание, јас законите ќе ги читам и ќе се обидам да укажам на женски начин дека не мора да дојде до вето, дека може да направиме преку обраќањето некои корекции. Исто така, кога ќе именувам или кога ќе предлагам членови на судскиот совет или на уставниот суд или на било кој орган, се разбира дека ќе тргнувам од стручноста и компетентност на... Знаете зошто? Затоа што жените се тамо
на вистинските функции каде што се ценат стручноста и компетентноста. За жал, ги нема во политиката. И јас затоа сум среќна што ќе инспирирам други жени. Ако можам јас да бидам председателка, можете да бидете и вие, запомнете. Што сакам друго да кажам? На Западниот Балкан и на Балканот се уште е жив патриархатот. Затоа јас мислам дека силните жени на поинаков начин можат да ги решаваат проблемите меѓу сите, и меѓу мажите и жените, и меѓу нациите, и меѓу државите. Цврсто верувам во тоа. Дека сум во право покажува и следново. Оваа држава не ја бранеле или не ја имаме само благодарение на комитите, туку и на комитките, како сирма војводка. Оваа земја ја немаме само заради партизаните, туку и заради партизанките. От Вера Циривири, Вера Јоцич, Ибе Паликуќа, значи, на 16 годишна возраст и тие стекнувале избирачко право. Многу храбри жени и многу умни жени сум видела во овој парламент. Но се чудев зошто ги нема, зошто немаме жена премиер, зошто не сме имале жена председателка на собрание, зошто да немаме жена председателка на државата. И еве се случи и тоа. Јас ќе го пробивам патот, ама овде и од десно, и всреде, и од лево, јас гледам многу умни, многу посветени жени кои ќе ги носам не само во умот, туку и во срцето. Значи, политиката најчесто беше не уметност на можното, туку беше кој, кога и како добива. Нас не немаше на врвните функции, значи, ние можеме да ја развиваме политиката како уметност на неможното, не само на можното. Многу убаво звучи кога ќе чуете дека зад успешните политичари или мажи стојат прекрасни жени. Еве, јас ја користам приликата да кажам дека зад успешни жени стојат прекрасни мажи како мојот сопруг. Тој прифати животот да не биде вистински надпревар, не само со емоции, туку со аргументи и во кариерата. Ама за време на кампањата или пред кампањата, јас доживеав да ми биде укажана доверба од човек кој не го познава предходно. Јас, господинот Христијан Мицковски, пред 2019 година, само еднаш го видов на телевизиските екрани. Значи, довербата е многу важна. Довербата е многу важна. И јас ќе ја оправдам. Не, не заради одговорност или долг кон партија или кон политика. Не. Затоа што добив шанса да бидам обкружена со многу, многу жени. И би сакала да споменам некои од нив. Да не беа со мене волонтерките, бидејќи јас сум обкружена со волонтерки и волонтери, јас не ќе можев да ја издржам кампањата. Требаше критика, беа потребни совети, беше потребна поддршка од и моето мото, оние кои ме познаваат овде знаат дека е не обкружувајте се со обожавателки и обожаватели, туку само со критичарки и критичари. Само тие ви мислат добро. Зошто бев премногу, морам да кажам, релаксирана? Затоа што жените околу мене не беа само македонки, ниту мажите околу мене не беа само македонци. Тоа сите го видовте. Во мојот тим
токму како во моите програми, во мојата програма, отпечатена на сите јазици, беа и жени и мажи, албанци, турци, роми, власи, бошњаци, срби. Веројатно видовте кога ја читаа програмата на нивниот јазик. Така ќе биде, таков ќе биде и мојот кабинет. Ама, првиот и основниот критериум за дружење со мене е стручност и компетентност. Па потоа било која друга припадност. Мислам дека само така се разбира, жените ќе имаат предност. Зошто? Бидејќи досега не им беше дадена. Затоа јас имам посебна обврска. Кон кого? Кон мажите. Ние мораме не само да ја феминизираме политиката, туку исто така и да им помогнеме на мажите да сватат дека не смееме да се откажуваме, тоа е еманципација. Од 50% знаење, ум, енергија, креација, убавина, никој нема право да го прави тоа. И постојано велам, треба да го следиме ритамот на природата. Таа е совршен креатор. Хармонизира. Затоа, јас не го знам точно соодносот на жените и мажите во следниот пратенички состав, но многу би сакала да направиме чекор напред во оние 42%. Зошто, верувајте ми, повторувам, имало овде прекрасни моменти, имало во политиката, за жал и судири. Ама ние, жените овде, и во клубот на пратеничките, и во комисијата за еднаквоста за жените и мажите, и кога одевме надвор, умеевме да ја представиме Македонија како умна, стамена, достоинствена жена. Знам дека не смеам да должам. Не случајно. Држава е во женски род. Политика е во женски род. Демократија е во женски род. Македонија е во женски род. Помогнете им, пратеници, витези, на жените да го изразат тоа што го имаат, а што не можеле досега. Јас ви ветувам дека тоа ќе го направам и дека сите вие ќе бидете горди на Македонија, како што јас сум на мојот народ, како збир на индивидуи и граѓани, и мислам дека така ќе помогнеме и да се европеизираме, и да ги надминеме балканските поделби и делби. Никогаш не ни било потребно поголемо единство. Може би некој ќе замери дека го споменав господинот Мицковски, ама еве го пред мене господинот Ковачевски. Сакам и него да го споменам. И тој се одважи да ми се јави, не само на Фейсбук да ми посака добре дојде и успешна работа, туку да поразговараме. Затоа мислам дека со нас жените ќе се менувате и вие, мажите политичари, и Македонија ќе стане едно пристојно место за соживот на сите. Искористете го умот, искористете го, не заборавајте ги. На сите. Така мислам дека ќе ги охрабриме и оние надвор, бидејќи покрај жените мојата болка и радост се младите. Не случајно се родиле овде. Ајдете да исчекориме, ајдете да се обидеме да смениме нешто во политиката како арена во која навистина сите средства понекогаш се дозволени. Не. Лекција имаме, тешка лекција имаме. И кога ве гледам вака, знам дека има шанса за сите нас.
како што имаше шанса во театарот кога ми придоа многу пратенички од СДСМ да ми честитаат, велејќи дека нема разлика меѓу нас, сите ќе помогнат, така барам и од вас, пратенички и пратеници, да имате разбирање за моите обраќања, да имате разбирање евентуално за моето вето, да имате разбирање за моите предлози, да имате разбирање за мојата меритократија во надворешната политика и на крајот, владење на правото е тоа што може да ја направи оваа земја европска држава. Владење на правото, не владење на малкумина, не владење на неколку мажи. Мислам дека ќе ми помогнете, а јас вам. Благодарам. Ви